Paradoks. Novinarski istraživački prikazni. Paradoks и стадион оваа сабота во потрага по валкани судии. Во периодот од 12 години во Македонија биле разрешени 43 судии, но само малкумина од нив завршиле со пресуда за подкуп и корупција. Што се крие за чувањето на предмети во фиока, ненапишани пресуди или намерно одвлекување на предметите? За ова во сабота, во стадион во 10 часот, каде зборуваме за уште еден наш домашен парадокс. Стадион. Емисија за вашата вистина.